вечер, Атанаси. Слушила и се на майка му, иначе денеска се фатени на дело. Добро вечер, емисия со Лесно Буревестник. Сезоната СМВ я започнуваме со една многу долга и тешка сурово реална приказна, поврзана со нашите овдешни, ама и меѓународни телекомуникации. 22 години трае судскиот спор помеѓу штипската фирма Focusnet ДОО и Македонски Телеком, фирма продадена на Германски Телеком на почетокот на овој век за еден роден ден на тогашниот премиер Любчо Георгиевски од страна на министерот за финансии во таа влада Никола Груевски. Focusnet ДОО, фирма во собственост на Зоран Алексов од Штип, некогаш била соработник на Македонски Телеком, била фирма која продавала интернет и други телекомуникационни услуги како уште неколку фирми во Македонија. Focusnet ДОО Штип на Зоран Алексов многу брзо се развивала, освојувала дел по дел, процент по процент од нашиот телекомски пазар, пазарот на телекомуникации и интернет провайдери. И во еден момент на новите собственици на Deutsche Telekom, на Ungar Telekom и на овдешните криминалци во Македонски Телеком им се причинило дека Зоран Алексов заедно со Focusnet ДОО пребрзо се развива, дека пребрзо го освојува пазарот и може да се случи во блиска иднина, во следните години, да им стане и опасен конкурент наместо обичен мал соработник. Затоа му ги прекинуваат услугите, без никакви забелешки, без причини му го прекинуваат договорот и завршуваат на суд. Судскиот спор помеѓу Focusnet ДОО и Македонски Телеком трае 22 години, трае и денес. Но Focusnet ДОО од Штип и Зоран Алексов добиваат против Македонски Телеком правосилно на Управен суд и на Виши Управен суд пресуди според кои треба да наплатат огромна одштета од Македонски Телеком, поточно од Германски Телеком, за она време за кое се оштетени, за кое не заработувале и не работеле, за кое бесправно им е прекинат договорот што го имале за услуги кои ги пружа Телеком кон нив, и добил правосилно во тужбата против Телеком на Управен и Виши суд пресуди што се еднакви на закон кој мора да се спроведе. Германски Телеком, за да не го изгуби монополот преку Македонски Телеком на овој пазар, а монополот е платен наназад 20 години со подметување на високи функционери на ДУИ, на СДСМ и на ВМРО-ДПМНЕ, монопол кој си го купиле со нашите украдени милиони, зашто имаме докази и веќе 2 години објавуваме нивни мејл комуникации, како и докази во облик на сведочење на прочуениот случај Мађар Телеком на судот во Њујорк, каде Deutsche Telekom и Мађар Телеком си признаа вина, си платија 98 милиони долари штета кон американската држава за фризирање, за зголемување на цената на нивната акција која била зголемувана со пари украдени од криминални приноси од Македонија и од Црна Гора, т.е. од Македонски Телеком и од Црногорски Телеком. Паралелно со тоа судење, со таа истрага против
Македонски телеком, Дойче телеком и Унгар телеком в Нью-Йорк и против Црногорски телеком. Паралелно течела и судската постапка, во која Фокуснет ДОО Штип го тужил Македонски телеком и неговите собственици од Унгарија и од Германија. И тоа трае 22 години. Но, кога дошло време да ја наплати штетата, Фокуснет ДОО наишол на пречка, па дошло до неможност, т.е. до спречување штетата си ја наплати, па сето тоа заврши на апелационен суд, каде што на апелационен суд најпрвен, еве смешно ми е, најпрвен двете пресуди од управен и од виши суд потполно се тргнати на страна и суди као основен граѓански суд, т.е. од Трговскиот суд, донела одлука дека не треба Македонски телеком да му плати штета на Фокуснет ДОО. Но, по жалба на апелација на апелационен суд, тричлен судски совет на апелација носи преиначување на одлуката во корист на Фокуснет ДОО Штип со тоа што носат одлука да им се плати штета во износ од 2 милиона евра плюс 2 милиона евра, тоест 4 евра, милиона евра вкупно за штета која е многу поголема и многу во однос на она што требало Македонски телеком на вистина да го плати. Сепак, бидејќи поради таа пресуда која е конечна и правосилна, Фокуснет ДОО Штип треба да наплати 4 милиона евра кои ги чека 22 години во очај, бидејќи се руши комплетниот монопол што го платиле со, пак повторувам, со наши украдени наши милиони од Телеком, за да не се сруши сето тоа во очај Македонски Телеком, т.е. директорот Никола Лјушев, заедно Лјушев заедно со бившиот директор на председател на бордот на директори Назим Буши, функционер на ДУИ, пробале со председателот на граѓански суд Скопје да изманипулираат некаква одлука за да се спречи ова наплата на штета. На 13 септември или на петок 13.2024 година еден судија извршител од основниот кривичен суд го помножи судството во Македонија со нула. Станува збор за популарниот пајазит, пајазити судија извршител од основен кривичен суд Скопје, кој се нафатил да донесе една лудачка, каскадерска одлука за привремено запирање, привремена мерка за извршување на таа судска пресуда, само Телеком да не плати 4 милиона евра и да не му се сруши комплетниот монопол. Паразит, паразити, како што го нарекуваат некои колеги овој судија, познат по ослободувањето на војникот на УЧК од Косово, кој требаше да биде екстрадиран во Србија, а му помогна да заврши во домашен притвор и да си замине за Косово, и затоа е на тапет во Републичкиот судски совет и е пред разрешување, со надеж паразити дека ќе се спаси, донел одлука за привремена мерка по предлог на комплетното Скопско основно јавно обвинителство. Предлогот во одлуката за привремена мерка која пајазит пајазитија донел во сабота на 14 септември, значи ден подоцна, бидејќи таков е законот, морал во рокот 12 часа да донесе одлука, значи нема подпишан основен јавен обвинител како лице кое го застапува тој предлог за кривично гонење на Зоран Алексов и синот Мартин Алексов за кривично дело уништување деловни книги и фалсификување исправа. Тој предлог, замислете, тоа исто основно јавно обвинителство не го донело наназад 22 години. Туку им текнало кога дошло до извршување, кога дошло до извршна исправа,
И кога Телеком му дошъл денот да плати 4 милиона евра по правосилна пресуда на Фокуснет ДЕО Штип, тие се сетиле дека еве сега кривично ти ги гониме Зоран Алексов и Мартин Алексов. Тука има два проблема. Првиот е дека се гонети за еден документ кој се вика деловен план, документ кој е интерен и воопшто не е исправа за чие пишување или не пишување, поднесување или не поднесување, не се гони по кривичен закон и по закон за кривична постапка. Тој документ е пишуван 2001 година и е поднесен како план за работа на фирмата Фокуснет ДЕО Штип, инаку е 2024 станува спорен и е основа за кривично гонење на Зоран Алексов и неговиот син Мартин Алексов. Тој деловен план воопшто не е исправа, не постои закон по кој фирмите во Република Македонија и надвор во другите цивилизирани земји имаат обврска да водат деловен план, туку водат ако сакаат. Тој деловен план не се ни архивира, не се води во книговостени книги и не се усвојува на собир на содружници ако фирмата има повеќе содружници, ако не е ДОЕЛ, т.е. единствено лице. Во ниеден закон не постои да се гони кривично некој или да се гонат двајца и содружникот и управителот за тотално измислена работа. Деловниот план, што е предмет на предлог за кривично гонење против Алексови, според кривишниот закон, воопшто не е документ и не е опфатен никаде со кривишниот закон. Ама, дури и да е, еве и да е основа за кривишно гонење, има сосема уште еден друг проблем, абсурден. Значи, кривишното гонење имале рок обвинителите да поведат 3 години откако тој документ, значи во 2004 година бидејќи бил поднесен, бил пишуван 2001 година. Дури и да поднеле тогаш, 6 години му е апсолутно застарување на кривично гонење и за делото, и за последиците. Тоа значи дека потполно е промашиле темата и заедно со паразити со судијата Очајник уште еднаш го помножиле судството на Зоран Заев, реформираното судство со нула. И уште нешто. Овој кривичен суд е месно ненадлежен за гонење, за носење, за прифаќање предлози на обвинителство, за носење на привремени мерки за неизвршување на извршна исправа, туку бидејќи фирмата Фокуснет ДЕО Штип е од Штип, бидејќи таму постои основно јавно обвинителство, месно надлежно е тоа тамошно обвинителство и тамошниот основен суд, основен граѓански суд кој требал да ја поведе оваа постапка, ама не ја повеле. Фактички, обвинителите преспале и судиите 22 години време во кое можеле да се справат некако со Алексови, да му ја уништат фирмата, да му ја уништат бизнесот, да ја ликвидира фирмата за да изгуби право да се тужи со Македонски Телеком. Не успеале од многу едноставна причина, затоа што Зоран Алексов е бивши кадар на ВМРО-ДПМН. Зоран Алексов беше директор на Централен регистр еден период и тоа во владењето на Никола Груевски и Сашо Мијалков. Зоран Алексов беше и председател на Пливачка федерација на Република Македонија. Зоран Алексов беше во еден мандат и градоначалник на Штип. Така да Зоран Алексов одлично ги знаел сите закони и сите правни норми по кои треба да се владе, за да му обстане тужбата на суд против Телеком, за да преживее фирмата 22 години, за да дојде
до правосилна пресуда, со која ќе го добие Македонски Телеком на суд и ќе си ги наплати парите, милионите кои Телеком му ги должи заради незаконски и неосновано раскинатиот договор пред 15 и на и колку години. И уште еден абсурд. Во времето кога според предлогот на обвинителството, ова ми е ептен смешно, Мартин, синот на Зоран Алексов, Мартин Алексов, требало да врши фалсификување или, не знам, уништување на деловни книги, имал само 6 години, станал полнолетен, дури отпосле и нема врска ниту со овој поднесен план, за кој сега заедно со татко му е кривично гонет, ниту имал поим како мало дете, туку е, еве, 2024 е од страна на обвинителството вметнат за кривично гонење, бидејќи во меѓувреме станал полнолетен и се стекнал со право да биде и управител кој е основал татко му Зоран Алексов. Последен абсурд за кој ќе кажам во ова издание на емисијата со Лесно Буревестник е тоа што ова привремена мерка од судијата извршител Паразит Паразити е донесена на 14 септември во сабота. Денеска сме месец дена подоцна и нешто повеќе. За целото тоа време судијата, судот и нивната администрација воопшто не го доставиле овој документ кој ние во оваа емисија ви го прикажуваме комплетно и целосно. Значи, се уште Алексови го немаат примено ова решение за привремена мерка подпишано од Паразит Паразити и воопшто немаат се уште стекнато право да поднесат жалба, а откако ќе го примат, жалба ќе имаат право да поднесат за само 24 часа. Во меѓувреме, сите комерцијални банки во Република Македонија се известени од страна на кривичниот суд. До нив е доставено решение, ова решение. Тие го имаат и веќе постапуваат по него, значи знаат дека не смеат од сметката на Македонски Телеком да префрлат 4 милиона евра на сметка на Фокуснет ДОО Штип. Во моментот кога Алексови ќе ја добијат оваа документација, која ќе го добијат ова решение за привремена мерка и дали ќе поднесат жалба во следните 24 часа од приемот, ние тоа ќе го дознаеме и ќе ви известиме. Ви благодарам за вниманието, имајте убава вечер.